Во недела, во еден на еден, Кили зборува за новиот македонски филм «Панкот не е мртов», а бога ми и за престојот во затвор. Случа журки, бре, се случа зезање, добро, само вода да им се дае, бе, молам, водовод, бре. Тоа треба да направи, водовод. Бре, таму имаш многу геја, гејеви кои за... Gay people. За кутија цигари или за 100 денара. Плюс, ексклузивно со Гоце Сав и Скай Виклер за Big Brother. Ја то ни ранее нисам гледал никога, мене то ретардирано, тотално. Па не можеш ништо да радиш, не можеш да читаш, не можеш да пишеш, не можеш да пиеш, не можеш да караш, не можеш да пушиш и онда те велики брат позове да ти сере. Недела во 22 часот на А2.